Da ne dostanem, ne dostanem, tako? Ne, na vreme si, dobar je. Pravo, dobro. Odlično. Kako si mi? Dobro. Moved malo da napravimo, odamne smo se videli. Ne smo se videli mnogo odamno, drago mi je što prihvati prvo da vidiš djelo od ovaj serijal Pat od uspjehot i ovaj portret, samo da vi najavam, znači ja snima da ove prašujem za tvoje višminka koje je do tebe. Ajde, može. Znači kje ja otvaram prikazna od, mislim da je čajram, izgleda neke da je čajr, izgleda da je vladat centarsko dete. Ajde. Da vlezem. Može, ajde. Korpička, korpička, i da ti je zlatna, nosi si ja šarala, sama si go badala. Korpička, korpička, i da ti je zlatna, nosi si ja šarala, sama si go badala. Snežana kejf si pravila, sosedum džudžinja si načekala. Selo bez kućinja, princ bil ili ne, rogo rogonja, e. Mi se tenče, a, i nervi i pari dur te troše, a, i mladi i stari se ga voljno si, i baš ti fala za se. Денески, драго ми е што прифати да видиш дел од овој серијал Пат од успехот. Многу скржево некако кога е во прашање Владо Јановски, сега ќе ви кажам зашто. Подготвувајќи се за интервјуто, обично се подготвувам за интервју, барам на интернет оскудни информации, гледам интервју, ама не е тоа оно што мене ми интересира се. А мене баш ми е гајле за Дунавка Трифоновска и компанија. И мене исто. И за тоа кој ве облекува, кој ви шминка, кој ви се облекува. Како и да е, добре да во Патот до успехот, ова е еден серијал кој што прави телевизијски портрет на луѓе кои што обележале значен период, сериозен период. И прашањето е клише, а у ствари има многу. Кој е Владо Јановски? Знам дека сте роден 27 ноември, јас сум 28 ноември, тоа ги имам запамтено. А, по денот сте го памтено. Да. Кој е Владо Јановски? Можете да се опишите, да се дефинирате во... Па не, тој е човек што го гледам во гледало секој се бари кога ќе станам. И некако сум навигнал и на звукот, на сепцемато име, така да премногу си го слушам гласот, пречесто се гледам во гледало за да
мислам дека сум нешто спешал и дека нешто... Само професијата е таква. Да. Специфична е кога човек работи не се којдем на специфична професија, неизбежно е да, да на еден начин сам себе се доживуваш, а на друг начин околината те доживува. Mm. Знаеш, кога си месар или шнајдер или светководител, многу е слично како, како ти себе се доживуваш и како другите. Не? Ама кај нас, заради тој елемент на магија и шоу-бизнес и лажни, светликави моменти кои што прават шуби-дуби на публиката, која што фактички е составен дел од, од професијата, се јавува еден раскол помеѓу на вистинската личност и, и, и она што си ти она, за, за јавността. Така да, Влада Јаневски е ништо само човек има среќа да, да му се случат околности кои што ме довеле мене до, до, до начин на живот кој што не сум ни предпоставувал дека ќе можам така еден спокоен, лагоден, комотен, нестресен. На 20-30 години не се замислував дека ќе можам на, на овие години онака да, да го уживам животот до толку како сега. Ова ми е, ова ми е во моментот како одговор на Елена на, на твоје прашање. Кој е Јас сум денеска многу среќен човек. Секој сабајле кога станувам, само се викам добре, се разбудив уште еден ден, одлично. Толку. Тоа мене, тоа ми е најголемото богатство. И сега јас ќе ве вратам назад во во време. Роден сте во Чаир? Не, во... тоа е, то е урбана легенда, нешто со Чаир, не, и песната. Не, бе, а, колегата ме исправаше, вика, мислам дека е кај Маваро, дека е таа пицерија Томас, Желенич. Едно време, ако ти текува, да, во, урбана, во право се. Тоа е урбана легенда, затоа ради песната, значи песната 93-та, што ме лансираше малце во, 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 во орбита на популярните, насловот и беше, првиот стих и беше Чаир. И тоа одекна толку онака не се којдневно, пошто кој нормален пеја на скопска населба. Ама, а, јас сум роден кај, кај стара железничка, кај пицеријата Томас, кај што беа спруги, позади, позади музеј, музејот што е кај што е застана, застанациот сад, па има, имаше пруги и тука беа едни згради. И за мене цел свет како дете беше толку, до Кино Вардар, до Плештад и назад. Значи тие тој километар од од МВР па додека човек прејде преку пругите и дојде до до, до Плоштад. Ја не знам зашто, тогаш ми не беше јасно дека покрај овој центар има уште нешто во Скопје, беа градски автобуси. Викам зошто има овој град автобуси, кај да туку беа. Толку бев центарско дете да да не знам дека постои Чаир, дека има некој бутел, некој населби. Не, радише ми. Не, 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 Боже сачува. За мене толку беше Скопје.
Meni to što se promeni, tatko mi napravi kuća vočajer i odjednaš me iskorna od toga moje to malo vočajer. Во центар и ме донесе во чајер, тоа е нова средина. Следи, имаш време за адаптација, не требаше или? Кој те прашува за адаптација, да. Те ме фрли животот, скроз нова средина, нови другарчиња, нови симпатии, ново школо, се ново. Знаеш, тоа е као, да. како овие што ти раскажуваат твоите предходни гости, деца на војни лица, кој те извади животот од овде и ке те стави на друго место, мора да се очеличиш. Негде кај, дали во твоја емисија или негде се зборше феноменот на деца на војни лица. Не знам, Брегович, Чолич. Да, има, и баш кога гледав, си мислев, има тука нешто. Во тој елемент на искоренување од познатото и кога те джитне животот во нешто скрос ново. Посебно во тие формативни години, 14 години, кога си отворен, цел свет зјапа во тебе, а ти си збуне тинеджер и одеднаш се што знаеш не постои. Mm-hmm. Сад добро, не дека ме сум отишел во друг град, само добро, што од денешна перспектива разликата од центар до чаир е огромна. Денеска да. Денеска кога гледам наназад колку сум живел ја во едно стаклено звоно во центар, каде што се било онака по ред и пропис и во чаир каде што е моце диви запад. Mm-hmm. Каде што важи правилото, снајди се, преживеј. Ма порано, не бе, мислам, беше, со разлика од центар, ама не е како сега. Не мора да си, не може да си ја бираш судбината, знаеш. Ама... Дино Мерлин вика, оца нисам бирал. Така да не можеш да бираш кај ќе се родиш, не можеш да бираш кај ќе те однесат твоите, кога само те прашува, спакувај се, се селиме. Кај се селиме у чаја? А добро, и Влада Јанески потекнува од семејство на... Средна класа. Моите се нормална средна класа. Татко ми бил дојден од Кичево, во Скопје да учи занат, мајка ми дојдена од Кавадарци, од Ваташ, од селата околу Кавадарци. Ваташ е славно. И негде на пола пат се нашла некоја трансферзала у Скопје, каде што двајцата дошле да уча школу и да бараат поубава иднина. Мал така, ово е од село крај Кичево, мајка ми од село крај Кавадарци. И дошле во Скопје. И тука таа љубовна приказка се случила негде во некој градски автобус, каде што татко ми со некој фрајерски, джентлменски форија фатил мајка ми на препад. Каде што она, као селско девојче, не била спремна на такви мангупски финти, на кавалјерство. И годело, нормално се загледала, татко ми имаше ни плави, онака длабоки очи. Така да може тисто да визуализирам нивната средба во некој... Така, каде што он ја шашардисуел, а она девојка од некое кадачко село се загледала и годела, овој кичевчанскиов фрајерлук, да. Воспитувањето, патриархално, матриархално, учи сине да не работиш. Ништо различно, во 60-тите... Влада, влага е дома, не знам што... Редот се знаеш, ја во 60-тите кога расте, повеќето семејства... Има, се знаеше редот. Тато носи, мама меси, децата слушаат. И немаше многу бунење, немаше демократија. Се знаеше по вечерија, шо ви кажат во војска. Се знаеше колку саат се легнува, во колку саат се станува. Редот дома се знаеше и за нас тоа беше нормално. Со сестра ми збориме, сестра ми е 4 години постара. И денес кога збориме за некој... Таа овде во Скопје? Она ми е најблиска рода, неам поблизок никој. И она е во Скопје? Да, она е мажена, има деца и свој живот. А ми е најблизок човек на свет. Ја со неизвек некој дискутирам. И се снајдовме во заедничка проценка дека може било добро што сме така воспитани. Да сме биле пуштени на пашалак и на некоја во наводници демократско воспитување на децата, така како денеска либерално. Пушти го нека лута, ама добро, пушти го нека малце виси на ком. А остеј го детето нека... Не. Мислам дека во тие години кога се формира млад човек, треба да се знае ред. Има време и за слобода, и за изкажување на својата... Ние сме биле срехни што сме имале класично воспитување,
i Toni go odredilo i meni i na sestrami život. Znači, Denis ima nekoj roditelji naša generacija koji što znaju da ga plesnat Malijov i bav, ovo ovaj... naše vreme vidi kjote ko to odreva ti izlazi koji će kaži. Ama na dete mora da mu se zna granicite, ne mora da znači su kjotek, ama mora da ima... Ne, mora sam, ne, mora ne, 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 Čvrsti, ima. Čvrsti granici mora da ima. Dete, ako ga pustiš, dete je kao kuća od lanec. Ona ne zna merka. I njegova ta energija će ga odnese i kaj što ne treba. Tako da treba da ima autoritet. Posle 15-16 pušti go, ne krši glava su svojata sudbina, ama ona što treba da mu stajiš vo glava, kako obvrsa, kako roditelj, mislim deka treba da ima. I što je ona što ušte vi odzvonuva kako, evo i den denes, nije siti imamo nešto od roditeljite koje što stanalo, sada mnogovina će kažet, pa to je ta odgovornost, ili pazi da ne me zastrami, što to denes se pomalko go imam, i gito primetujem da kako je relativno pa starata generacija stoji tije navike koje što Jako bi, imao, jako bi imao djeca denes kada rastam, ja tačno tako bi ih vospitalo. Bi im dal možnost kreativno da rastat, ne bi ih nasočilo što da sakat u životu, što da nekat i što da sonuvat. Tuka ne bi im navlegao. Ama nekoj civilizacijski normi na domašno vospitovanje i na red koji što će mu služat mnogo za da bide utre posrekjen sam so sebe, da bi mu bi vgradil na moji vedec. Da, iako svetot deneska je otiden na vizdenu. Ne bi bil toliko liberalni. Ja mislim, malce se roditeljite deneska, da ne filozofiram ja na ovije što stvarno ima deca i glavobolki, ja teoretski gledano što tako bi bil staromodno, staromodni roditelj. Patrijarhat, se zna. Da. Make-up si se likat, po gorki kapinja zeleni želbi si stat. Gledam majki zeleni, sto greškice vo peleni, i nam pjori razveseleni. Se, zeleno je. Oh, aj da se zezame. Naši detajni zeleni, mi čuvam za sebe. Site što bi znam, ne se mi pola od tebe. I ko da mi je sedmo što sme razdeleni. A umiram poet mi, oči zeleni. Zeleno je. Футбол нешто спорт тама по улиците сега се обидувам зашто е она да допрам до тоа што е интересирало како многу од моите колеги што ти биле гости сигурно имаат приказки дека не сакале од секогаш да бидат пејачи и глумци. Не, сите викаат дека сакале да бидат спортисти некој вид. Еден двајца сакале спортисти, рече генерално сите го имале тој бунтовен дух и јас прашав кога споменат и на почетокот, не знам дали во твојата емисија, дали тоа дека сте растеле во семејство на офицери, па сте биле по бунтови. Ја знам дека спорт сакав. Генерално тоа е улица, значи или серва или месеш каменчиња па играш. Ја мечтав за фудбалер да бидам. Ја бев сигурен дека кога ќе пораснам дека ќе видам десен бек на југословенска репрезентација. Десен бек е... Десен, двојка, број два на дресот има тој. Тоа е и затоа ме однесе у Вардар да играм, па не, пошто не бев многу нешто талентиран, ме шутна во Балкан, у Чаир, кога дојдов, од пионерите Вардар, кога се преселив у Чаир. Пошто живеш у Чаир, ајди таму у Балкан. И у Балкан играв под младокот до 17. 18 и стварно мислев дека имам иднина. Стварно мислев дека имам иднина како фудбалер. Бев убеден дека што годе, ајде неќе се бидам фудбалер и тоа е точка. Не, добро, имате става вака за бек кој. Но не, ја бев слаб. Сега може со годините малце. Малце сум мог. Кафу е тоа, така Саше? Кафу е? Кафу, да. И многу бев слаб, онака не бев доволно мускулест тип за фудбал. И таа ми беше хендикеп. Ама имам голема љубов и големо срце за играта.
додека не се појави Бело Дугме и е првиот албум, и 74-та, 75-та, 76-та, и почна фудбалот, се помогу да ме интересира, се поише музика. Тоа, тоа Бело Дугме е навистина институција и нешто кое што треба да се проучува, веројатно. Тоа е за многу генерации, условно кажано, вашава, иако вие сте, колку може, 18 години постаро мене, 20, но таа група некако направи тотален пресврт во целокупното живење и кај тоа се тие времења. Само основно, предпоставно завршувате во центар, така, основно образование? Да, во Кузма, во Кузма, во центар. А средно? На пола се префрли во Цвета Димов во Чеја. Бидеќи филолог сте по дефиниција, говорите на факултет, много... После, на факултет, после студирав англиски, ама од Цветан Димов заврши гимназија. Сега, затоа сакав да го поминам овој фактографски дел, за Бело Дугме, тоа влијание. Големо, огромно за мене. Мојата генерација беше баш кога, созреваше баш кога се случи Дугме, кој што беше некоја чудна субкултура, тотално различна од сите шлагери кои што ни беа сервирани тогаш и на телевизија. Не дека, не дека не сакавме шлагери, ние ги сакавме и Даниела Панчетович и Зора Милосавлевич, Диме Поповски, значи македонските шлагераши, Нина Спирова, југословенските шлагераши, не знам, Мики Евремович. И сето тоа беше убаво и одеднаш се појавува група која што наменски оди да биде контра од се, да не бидат фини и спеглани, него да бидат малце по мангупи, по контра естаблишмент, знаеш. И они се основоположници на субкултура, само што знае тинејџер што е субкултура. Него му е тоа ново, поинакво, и онма се случува некое прикачување на младешкиот бунт, значи тинејџерскиот бунт, кој што му е вроден на секој тинејџер, многу добро пасува субкултурата, типот на Бело Дугме. Да. Брегович вика, лесно му е на Чолич, он само треба да е фин, исполнет, избањат и зачешлан, пошто неговата кариера не е субкултура, неговата е главна култура. Неговата... Да, знаеш, отворам многу често отворам дилеми, дори и со Брегович кога разговарам. Никој нема да признае. Многу мина и го негира тоа и велат дека Бело Дугме, Здравко Чолич, Лепа Брена и не знам уште кој четворица се направили, дали беше Даниел или не знам. Тоа се ликови направени од системот, од самата држава, кој што треба да, као да имаш бунтовен, па да имаш, што ја знам, некој секси пил во типот на Лепа Брена, некој мачомен во типот на Здравко Човеч. Не се направи, ја не мислам дека се направи, мислам само дека... Идеме дека удбо одигра, да, Преговиш нормално го негираше тоа, се изнасме остатко, меѓутоа постојат такви задкулиси. Они се премногу талентирани... Зошто Джони Штулич не успеал, например, као... Па си отиде, па беше револтиран тој и во песните. Овие што ги наброја, не се направени од системот, ама се им е дозволено од страна на системот да процветаат. Пошто системот, ако да сакал, можел многу лесно да ги угуши. И се, Лепа Брена што ја спомнам, Чолич, Брегови се толку јака сила и креативно, и интелектуално, и како појава, да они би успеале на било кој начин, али имале среќа дека тогашниот систем 70-те години во Југославија дозволуваше како венти да им на младите нек се веселат. Па не, и онда не ги секоја, и она може многу лесно да му стават цензури и на едниот, и на другиот, и на третиот. Не. Системот знаеше мудро тогаш дека за да младата генерација дека им треба вентил за да не прават многу чалами и бунтови, нека 68 студентите да не рипаат многу. Дајте им нека се собираат хајдушки чешми, нека прават големи концерти, да нека ми изгледе тој вентил. И тогаш, кога они не ги створи, они само регистрира дека таму се појавила некоја сила што се вика Бело Дугме, што може да собере 50, 60 илјади луѓе. Ваму е некој Чоличко што му исто може да собере 50, 60, 100 илјади. Остеги, нека работат. И значи, дозволено им е да процветаат. А никој не ги направил, никој не им помогнал. Они се толку креативно јаки, да системот не би знаел да им напише, системот не може да им напише песни што се трачат. Не верувам ни јас во таа, али е дозволено. Да, не верувам ни јас во таа. И онда влијанието на мојата кариера е нормално.
дугме која се појави. Добро, од странците, бидејќи тоа се тие времења на хеви метал, хард рок, метал, Вудсток, авангарда, младина. Не толку хипи, ја никогаш не сум бил хипи. Тој хипи моторчиски момент, љубов и не војна, make love, но... Не. Мене ме рипна тој, ја одма улетав во хард рок, во хеви, значи Deep Purple, Led Zeppelin, со танимата енергија ми беа странци, а вамо ми беа Смак и Бијело дугме, можда и група малце до малце. И сега се случува тост сендвич како резултат на... Тост сендвич инако групата, првата група на Влада Јаневски, нормално во подруми. Влада Јаневски ви е бубњар, не е пејач. Ја бе феден од редките шимаше тапани во Скопје, ама професионални. Само уксте? Сам. Ама има професионални тапани донесени од странство, онака, може тогаш само Гаро да имаше пубави тапани во Скопје. Само што ја допрва требаше да ги научам. И кога се почу гласа дека некој дечко у чајри има така добри тамо, денеш почна групи да ме барат како да свириш со насабе, не знам да свирам. Ако важно имаш тапани. А само уште ова, и кога ги спомена Бијело дугме, овде Лепи сол кај нас игра големо влијание, претпоставам одиграле големо влијание. Они малце покасно почна, ама експлодира исто многу брзо на југословенско ниво. За нас беа идоли, ја имав на мојата, ако сега се вратиме со временска машина на моја прва година гимназија, втора година гимназија, мојата соба беше облепена со едниот зид Бијело дугме постелја, другиот зид Леби сол. Значи за мене, во мојата глава беа подеднакво големи и Леби сол и само што музички ми беа многу поблиску дугме. Дугме, да. Тост сендвич. Прекомплицирани ми беа Леби сол, не може тој джаз. Тост сендвич, што работеше? Што правеше? Абе, ние песнички. Тост сендвич е зародиш на Ластовица, фактички. Она што го пработевме, она што успеавме да го усовршиме во Ластовица како лесна поп песничка заразна, тоа е она што го вежбавме во таа група прва, кога имавме 19-20. Ти како бидеш, што са кога будалееме, не знам, тоа години? Не, со 19 години сакаш да те сакаат девојките, сакаш да си фраја. А дома како реагираат? Не, нормално. Мене не беа баш срекни. Така ми обшто не беше срекен. Што ти кажа, ќе бидам музичар? Па едно доби 3 години плачев да ми купат тапани. Не дека мене ми јавев размазено дете што, ај, купи му на детето. Тоа беа многу пари во тоа време и се сметаше дека може да забегам со школата. Така на добри 3 години морав да бидам скроз одличен во школа, за да на крај ми купат тапани. А веруа во вашите музички спот? Не. Не затоа што свика сега, кај е сега да детиште сега ќе ми поборат тапани, утре ќе ми поборат саксофон, сега да давам и се... Не. Од прилика така размислувале некако тие... Чак ни ја не мислам дека од тие тапани некој ден ќе се роди музика, од која што ќе можам ја да живеам. Не, тоа беше младешки. Младешка, али голема улога изигра, ја знам многу пејачи што почнале како тапанари. Ритамот некако е јака, за секој пејач е јак, а уште ако си бил тапанар на почетокот, многу помага. Многу помага. А бонтон? Бонтон е фаза. Бонтон е, се одговори за истиот бонтон со Дарио, така? Да. Ја бев таму гостин една сезона 2. Они многу често менуваа и после. Па бевте на Макфест таму кога пејате? 86. Со Старо купон, како беше и Мајел. Како беше се ја изумив песната и... Кај бонтон се чувствува тоа влијање, светско влијање по фризура на... Та беше Дуран фаза. Дуран, Дейвид, Бовин. Тоа беше лична група на Дарио Панковски. И ние немавме, ние бевме сите таму како гости. Да, ама сите бевме као таму гости. Тоа беше лична негова група. Он можеше да прима и да отпушта кого сакао во бонтон. Така да ја една сезона 2, кога немаа тапана рулета, случајно. И ме потфати тој Макфест. Али доволно беше да осетам тој фестивалска атмосфера, та магија на фестивалска атмосфера, убави жени одеднаш, сите дотерани, сите нашминкани. И ми се засвига тој свет, ја реков, шубаво вие луѓе живеат. А ја тогаш уште немав намера да се бавам со музика. Тоа беше само на моите кратки доаѓања во Македонија од тие патешествија низ Европа. Некојаш поседував по неколку месеци во Скопје,
i će posvirev so nekoj skopski grupi taka, kao gostin. Inače, nema nikakve ambicije da stane on muzičar jaži. Dobro, ja, kako se percepirate od... da kaj jedan ten, što kaj... Sada ja ne možem da ve zamislam, vi ste diplomirali angliski, sada ja ne možem da ve zamislam kao... Може би сега затоа што долго време сте на сцената и сега Владо Јанески преведува што знам. Англиски почнав да студирам затоа што знаев дека ќе ми остави многу време за шетање. Ага. Ја бев меѓу 20-та година и 30-та година таа декада без стално со ранец на грб по некои возови и автопати низ Европата. Со црвениот пасош и имаше една Интеррејл карта. 250 марки месечно или 300 марки и можеш да се качиш на било кој воз и да се симнеш било кој воз за Европа. И тоа за млад човек беше одлично. Качи се на воз, симни се кај сакаш. И ја тие 10 години го живеев животот на вагабонд, онака, слободен, која земја ми се свига. Пари кој ти снема, ке најдеш нешто на црно, речеме, не знам. Во Лондон ке работиш у некоја пицерија, во Стокхолм у некој бутик ке се бутнеш да продаваш. Ваму ке идеш ке у Швајцарија и ке носиш намештај. И сето тоа, кога ти снемаат пари, а имаш 20 кусур години, за да не се вратиш во Скопје, А добро, зашто не сакаш да се вратиш во Скопје? Сакам да учам. Знам дека идеја во трст идеја постојано. Да не звучам многу поетски, ама тоа е глад за знаење, тоа е некоја жед, што има тамо позади онаа планина, какви се оние луѓе тамо што ги гледам на телевизија. Скопје не беше инспиративен за да учам. Бев знаев јазици и бев се чувствував комотно, било кај да ме фрли човек, бев комотен. Немав јазична бариера. И глупо ми беше да седам у Скопје, сакав да упознавам нови ликови. Тогаш Западот беше многу колоратурен, многу беше живописен за некој човек од комунистичка, социјалистичка Југославија. Западот беше шарен со милиарда ликови панорамски каде што ги немаше во Скопје. Во Скопје повеќе или повеќе светлички реклами. Во мојата средина лименки и човечки типови, не само сценографија, капитализам неон богато. Човечки ликови имаше такви некои индивидуи по Стокхолм, по Лондон, по Барселона што ги среќаш, што никогаш во Скопје не можеш да ги среќаш. И тоа е се школа. И ја се навлеков како на дрога на тој живот на патување. Стално возе, може да се возам 10 сати во воз било која земја во било кој правите само да ги наблюдувам луѓево во возот. Може нема да знам кај ќе спијам вечерта, али уживав да седам во нека железничка станица да чекам некој воз за било каде и само да ги гледам луѓево, пошто ми беа нови интересни во Скопје такви ликови не среќав. Уморен сум баш Две педи под срце опасно Ме отекуваш Само гледам ништо не мислам Насмеан и глуф Стана кај да не си извисам Под креан и суф Тјути жив ти се Иста сорта сме Сега му е мајката Да се потине Тјути жив ти се Иста сорта сме Сега му е мајката да се потирне. Што и да ми кажеш, джабе ти, ке ме удави. Габори се за муабе ти, а не убави. Креота е да се лаже ме и ломоти ме. Ај да си се раскомоти ме и да работи ме. Чути жити се, иста сорта сме. Сега му е мајката. Чути жив ти се, иста сорта сме, сега му е мајката да се потине. Таси место мене со Том Круз,
ne bi tupela. Hej, baba mi sa tako u gursu zbi se. Du, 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 de malo ova Balkan, e, ne e Bangladeš. Ako ušte malce mudruješ, ke si odiš peš. Ćuti, živti se, ista srta sme, sega mu je majka ta, da se potine. Ćuti, živti se, ista srta sme, sega mu je majka ta, da se potine. Mešaj, mešaj, ne se češaj. Останете со нас. Prva otidov u vojska. Strašen šok. Kada? Za čovjek v Mostar. Oh my. za čovjek koji što ima vakvi ambiciji, vojska ta je skroz na druga ta strana na spektar. Kada što ne može ništa što ti sakaš i se, može, se mora kao nije što biti reći. Mostar je tamo, avionite se tamo, koliko što znam, tako? Pešarija, ta... neobična pešarija. Nema avioni, nema ništa. Mislim, ima ja nebev. Nebev ništa vrska sa avionicom. Pešarija, evo ti, a puška taj godina i pol dana, nije ki ti kažu ne, ime. Vojskata je totalno drug film. To je ono što ga zbrugujete na 14 godini kako centar vočaje. Koji ne morao da odi, blaze si mu, nije što morav me da odi me.
ни остана... Па не, ја бев во Македонија, ама не желам да ти кажам не, не. Мислам, стварно е она... Ова е па... Ке ти кажат не баре логика. Па е школа. Па е школа. И исто има влијание на формирање на млад човек. На 21 да. Година, кој ќе го искорнеш младиот човек од мама, тато и дома, кој ќе го фрлиш на Дикси, лези, устај, седи и чути и не прашуј многу, ага. Само слушај. Или ќе фатиш корка, или ќе прснеш на сите шаои. А фотомодели, кога се случува? Фотомодели што и? Тоа е група? Тоа е со војводжанци? После имаме 87-8, ја веќе сум 28-9 години, има тука се случува голем настан, што е смртта на татко ми. И ја нагло ги прекинувам сите овие патувања, што ги викаме безгрижни, као баш так. Ме брига. Фаза на мојот живот. И одеднаш сватив дека, аха, сега мајка ми е дома сама. И некада е во ред да ја единиот син се акам негде ка по светов, а жената да остане сама, пошто едино машко си сега ти. Сам си реков. И нагло ги прекинав ти и созреав. Остарев многу, таа година, не знам дека 10 години остарев. А добро, фотомодели на... што бија? Фотомодели и, и група? И бидејки, да, и бивајќи овде више, не патувајќи или по Европа, мора да најдам работа. Мора во нешто да живеам. Се намалије приходите, со една плата, скроз да, друго, без глад. И ме удри животот, онака, реалноста помина безгрижните години и ме удри животот. По глава да се освестам, знаеш. Смртта на таткото е голем шок за било кој син. Мислам дека во животот на маж, на мажот смртта на таткото е голем отрезнувачки момент. Кога ќе те мам неко, апа, играта заврши, животот дојде, нема за фреканција. И тука, не знаејќи шо да правам за пари, видов оглас дека се бараат туристички супервайзори и работници за на море, за Југотурс Лондон. Тоа беше најголема туристичка компанија во Југославија. И едини услов беше да знаеш јазици и да имаш 20 и нешо години. Супер. И ја ги исполнувам двата услови, отидов во Белград и ме примија одма. И ја бе први едина македонец што работеше за Југотурс. И тоа беше супер работа. А што на Јадран, така? На Јадран 6 месеци и 3 месеци по Словенија на скијање. И ја мислите дека тоа ќе ми биде мојата иднина. Денес ако раскажувам приказката на мојот животен пат, тоа е тоа. Мислев дека ќе бидам во туризам. Тоа е супер професија. Туризам, пари стигаат, стално си со нови луѓе, стално си идем или на море, или на скијање. Филијалата беше во Лондон, пари има. Ја со сите јазици што ги знам, одма почнам да се качувам по таа хиерархијата, одма ме ставија за другата година супервајзер за Црна Гора, па за Јужно Приморје. И де 89-та, ја веќе имав 3 туристички сезони позади мене. И ја бев сигурен дека тоа е тоа, од што ќе живеам, пошто секоја година се повеќе пари, се поубав живот, се качуваш, имаш секоја година имаш повеќе бонуси, повеќе све, и реков, ето, тоа е тоа. Значи, ја на 30 години, 29 сум мислал дека ќе бидам во туризам. Каква музика, каков шоу бизнес, науч. Во еден од тие хотели свират интервали од Струмица и мене ми текнуе... Во Југославија? Да, и на Цетиње. Ага. И мене ми текнуе дека овие моји македонци што свират во хотелот кај што ја имам гости, може да ми помогнат да добијам подобри оценки од гостите, пошто тоа ќе ми зависат парите. И викам, ајко ќе си оди мојата смена англичани на крајна сезона, дајте неколку песнички навежбајте, ја ќе им отпеам нешто од Том Джонс од ова, да им направам кејф на англичаните, за да они ми стават подобри оценки, за да ја добијам поише пари на крајна сезона. И интервали, вика, важиве? И ние као, една, друга, трета, четврта песна, и мене ми стана навика, секоја тура на гости што си одеа да им пеам на последната вечер. Англези, италијанци, било што да се. Во цел хотел имаше мешана публика и пошто имаше италијани, имаше се, па почнавме лашајте ми и кантаре, па чека, и мојот репертуар се почнав да им пеам на секоја група странци што си одеа, туристичкиот водич почна да им пее.
И тоа е симпатично, веќе делува гениф симпатично. И тука е една група од да. Краљево, која што откако си отиде, ми рече бе ти, ако престане со туризмом, може еден ден да пееш, добро ти е бојата на гласот, ти е многу... Ама ја викам, не за фркај е, не јам тоа го правам, викам само за да добијам добри оценки, да добијам пари, како е ту... Другата година се распаѓа Југославија. Југотурс не постои, туристичка сезона нема. Што ке прави сега туристички ја водиш без држава, без туристичка сезона и без ништо? Да, да, да. Ке ја прифати понудата од предходната година на тој што му рекол... Од Краљево. Да, групата од Краљево. Ми текна дека некој ми рекол, да, да, да. Ако ти пропадне туризмов, дојди да пееш. Добра, вие знаете, мислам, кога пееш, тоа исто како кога си водител сега. Некога знаеш дека си сигурен во себе, некогаш не знаеш дали си сигурен во себе. Нема поема јаш дали знам да пеам, само знам дека треба да најдам начин да преживеам. Аха. И пошто туризмот се распаѓа, Југославија се распаѓа, одеднаш тој приход што го мислев дека ќе биде, вау, без таа држава не постои. Значи нема. И се морам да се прешалтам. Се се прешалтуват и имате неколку, што знам, концерти, свирки по со таа група. И почнува таа група да свири таму, ваму. Ја пеам од што морам да преживеам по цела Војводина, по Србија, ага. По Германија, каде што имаше тезги. Почнам а војната во си од свој замав, така? Почната или? Почна да се цепат држави, републики една по една. И памтам на еден тогаш, значи 90 и некоја, ја пеев со групата Фотомодел во Војводина и на еден концерт Бачка Паланка, која што се наоѓа преку реката од Хрватска, одеднаш почна да влегуваат маскирни униформи. И ние само се гледаме дека секоја вечер се поише маскирани фрајери со пиштоли и со униформи влегуваат во тој хотел кај што свиревме. На тераса. Почна да иде гласот, дека нешто ќе се пука тука и се знаеше дека и тоа ќе се распадне, дека и тука ќе пукне. И тука се враќаш во Македонија, практично. И она мора, и после бегајќи од таа ситуација назад, и после се враќам у Скопје, повторно на пресвртница што да правам сега, пошто не може ни со музика веќе да се бавам во Југославија. Се спремаат некои лоши работи. И Роберт Саздов, со кој што бевме у тоа сендвич, ме среќава на улица, вика, ми имам дома едно портабл студио мало купи, вика, да доеш да видиш што сум купил. Идам да видам и му кажувам дека со една група во Војводина тераме и пееме. Он вика, не си виши тапанар, сега пееш, да? Е па супер, ајде отпееш едно демо. И демото е Корпичка, демото е Чути живти се, и пушиме. И од Зорт се јавува, се појавува групава Ластовица од Зорт. Од тоа едно демо, кој што дојди да видиш на зафреканција, испадна дека он после го пуштил по радијата, сите као им се свијало, и ние се изненадивме, фатиме дека тука има нешто. И са тие пробни зафрекантурски песни, да, вие се одеднаш некако, па да. Пуши. Поентата ми е колку случајностите ти го одредуваат животот и колку е битно, тоа го сфатив попосле, да бидеш во ток со настаните. Значи, да не будеш контра на животот. Сум размислил за тоа. Верувате во карма? Мислам дека сами си ја правиме кармата со тоа како го сваќаме животот. Ако го сваќа животот на овој начин, дека не смееш да му се спротиставуваш на животот тврдоглаво и да речеш, ја сакам да биде вака и никако другачие, не. Ако си доволно мудар да секогаш имаш едно уво на пулсот на животот, кај те носи и да искористиш токот, самата матица на животот да те носи и тука да навигација да правиш. Ама сега предпоставам, сега Влад Енески оди во студио кај Роберт Саздов и сега ја слушам Корпичка и Пушиме и сега предпоставам сигурно и си викаш, аха, чека, ова е тоа. Ма тоа не се тие песни готови, тоа се на тралалајки, тока нема текст, нема ништо. Он не ми дава готова песна. Аха. Он има само та-на-на-на-на-на нешто. Аха. Ја треба да ставам текст преку тоа. А ја никош не сум пишувал текстови пред тоа. А маката на што ќе го натера човек. За тоа зборам кога треба... И добро, Пушиме, како на слава зборам... Пушиме, например. Потоа да се данува хит, тај ден денес е хит таа песна. Ја и ден денес не знам од кај ми храбро да почнем. Како видите ми е зафракански, ама
Ама таа има, вака ако гледаш, ако изгледа савракански, има и порека таа песна. Е, па дешкото студирал Шекспир, што пише и текстови, ама зашто испаднал таков текстот, не знам. Тага да ми разбие. Пуш, пушам, кога се нервирам, дало друштво или сам. Ич, ама ич, не се секирам, пушам скоро сите што ги знам. Пуши, пуши, пуши ме, гале си, нема ме. Пуши цела нација, со гаранција. Пуши, пуши, пуши ме, гале си, нема ме. Пуши цела нација, со гаранција. Полничарки, уличарки, ангелчиња и шлям, чурат како турчишта. Мислам пъл язък, нито перде, нито срам, сите пуша долги цигари. По паркови, коли, канцелари и школи, среде бел ден и во мрак. За анимација без мана, по-добра и од банана, ако сакаш само дай ми знам. Пуши, пуши, пуши ме, гале си, нема ме. Пуши цела нација, со гаранција. Пуши, пуши ме, гале си, нема ме. Пуши цела нација, со гаранција. Докторката ми вика, ракче ке ти никне, а без срце ке ти рикне, или ке те стегне гушење. А и сама знае дека мажо дома, што ја чека, обожава пушење. Ако денот ти е килов, нема везе, биде жилов, направи пуш пауза. Може душо ти си против, ама јас си имам мотив, срце, јас сум стално за. Пуши, пуши, пуши ме, гале си, нема ме. Пуши цела нација, со гаранција. Пуши, пуши, пуши ме, гале си, нема ме. Пуши цела нација, со гаранција. Пуши, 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 пуши